Специјална златна плакета за афирмација на македонската поезија од Фондацијата Такец. Прва награда за поетско дело на Меѓународниот литературен фестивал Божиќ на литература 2020, што се одржа во Скопје. Учество на меѓународната антологија под наслов Замрзнати поеми во организација на Софија Петковска и Ришав Бенерџи. Диплома за мотивациска песна на манифестацијата по повод одбележување на Меѓународниот ден на лицата со инвалидитет се само дел од наградите и признанијата на поетесата Марина Гоцевска од Кочани, која за време на здравствена криза на ковид-19 не мирува со пишувањето и со учество на манифестации кои поради пандемијата се одржаа онлајн. Последните неколку месеци имам добиено повеќе награди. Ќе ги спомнам поглавните од Милица Паулус, која што беше по повод Божик, таму добив прво место за поетска творба. Последната награда ми беше од Фондација Такец, каде што добив специјална златна плакета. Исто така имам добиено неколку сертификати од повеќе земји, како што се Азија, во која што главна тема беше скршено срце и љубовта исто така. Исто така имам добивано и некои награди кои што се по повод на Денот на инвалидите, односно лицата со попреченост, пофалници и голем број на благодарници. Постојано беа онлајн поради ситуацијата, но сепак тука не застануваме и ние сите поетите и мислам дека тоа е многу добар начин со кој што може да се афирмираат сите поети и да си ја развиваат својата мотивација, инспирација и да придонесат да биде побогат светот со поезија и со проза. Која е темата на твоето пишување? Па најчесто е животот. Исто така веќе почнав да пишувам многу и за децата, за љубовта. Исто така сакам да пишувам и некои цитати кои што се поврзани со психолошка тематика. Сакам да истражувам околу тој дел, некои мистични работи, некои кои што се со хуман карактер, дури и верски, нели, веќе имам и претходно издаден, коавтор сум на една од тие верски антологии. Исто така најновата работа која што беше е заедничката соработка со Софија и со Бенџамин во една заедничка антологија, каде што има автори од целиот свет, поточно тоа е интернационална антологија. Имав соработка со Дашмир Мало, каде што таму имавме преведено и неколку мои песни на албански јазик, кои што ги имаше во весник во Тирана и во исто така уште еден весник, значи неколку песни се веќе преведени и надвор од нашата земја на друг јазик. Во меѓународната антологија Замрзнати поеми учество зеле поети од целиот свет кои добија сертификати, а Гоцевска учествуваше со поемата Замрзната мисла. Таа учествуваше и на неколку конкурси во Азија и доби сертификат за учество на тема Скршено срце. Инаку, Марина Гоцевска има напишано повеќе книги поезија, од кои дел се преведени и на албански јазик. Рече дека оваа 2021 година може да се очекува нова поезија од неа, која очекува да ѝ се допадне и на младата и на повозрасната популација.